Денес, православната црква го празнува споменот на чудата на светиот архангел Михаел, светиот маченик Ромил и 11.000 војници и свети Евдокси. Спомен на чудата на свети архангел Михаел. Во Фригија има едно место наречено Хони, погружение, недалеку од Ерапол, и во тоа место имало извор на чудотворна вода. Кога светиот апостол Јован Богослов со Филипа го проповедал Евангелието во Ерапол, тој погледнал на она место и прорекал дека таму ќе се отвори извор на чудотворна вода, од која многумина ќе добијат исцеление, и дека тоа место ќе го посети големиот архистратик Божји Михаил. Набргу потоа се исполнило ова пророштво. Се отворил извор на вода кој се прочул на сите страни поради својата чудесна сила. Некој незнабожец во Лаодикија имал нема керка и поради тоа бил во голема жалост. Но во сонот му се јавил архангел Михаил и го упатил да ја води својата керка на тој извор, па ќе оздрави. Таткото веднаш послушал и ја одвел својата керка на таа вода и таму затекнал многу народ, кој дошол да бара спас од разни маки. Тоа биле се христијани. Тогаш тој прашал како треба да се бара исцеление, а христијаните му рекле: «Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, треба да го молиме Архангелот Михаил». Тој човек така и се помолил, и својата керка ја напоил со онаа вода, и девојката почнала да зборува. Така овој незнабожец се крстил заедно со керката и со целиот свој дом, и кај тој извор изградил црква во име на архангел Михаил. Подоцна на тоа место се населило едно момче по име Архип и се подвизувало тука со цврст подвиг на постот и молитвата. Незнабожците му правеле многу пакости, оти не им било по волјата што од христијанската светиња толкава сила произлегувала и многу народ кон себе привлекувала. Па во својата злоба ја навртиле блиската река да ја потопи црквата и изворот. Но по молитвата на Архипам се јавил свети архангел и отворил во карпата кред црквата една пукнатина во која потекла навртената река. Така се спасило она место и се нарекло Хони или погружение, оти река потекла во отворената провалија. Свети Архип се подвизувал тука до својата 70-та година и се упокоил мирно во Господа. Свети маченик Ромил и 11.000 војници. Кога царот Трајан војувал на истокот, еднаш наредил да се пребројат христијаните во неговата војска. И се нашло дека во царевата војска има 11.000 христијани. Тогаш царот наредил сите да се отпуштат од војската и да се испратат во Ерменија. Свети Ромил бил началник на царевиот дом. Тој излегол пред царот и го укорил поради постапката, објавувајќи се и себе си како христијанин.
царот наредил, та на Ромила му ја отсекле главата, а изгонетите 11.000 војници, некои од нив биле на крст распнати, а останатите убиени со други маки. Свети Евдоксий. Бил војвода во римската војска. Пострадал за Христа во времето на Диоклецијан. Судени и мачени од началникот Милетински во Ерменија, со него пострадале и неговите пријатели Зинон и Макарий и уште 1104 војници кои Евдоксий ги обратил во христијанството. По смртта тој се јавил на својата жена и неговата жена Василиса ја одржала верата Христова до смртта и се упокоила мирно.